според законот, ако за одредена паралелка има помалку 24 ученика, а потребно, зависи и од другите паралелки, второто одделение, третото одделение и така натаму, директорот на училиштето е должен да го информира градоначалникот. А градоначалник за состојбите. А градоначалникот, ако смета дека не ќе може, согласно закон, да се формира, тој да формира таква паралелка. Значи, конкретниот случај во Лисиче, не три, туку две, и тоа комбинирани, тој требал, ако ги имал овие податоци, требал да го информира инспекторатот, односно Министерството, со цел да добие согласно законот согласност и без никакви проблеми да се даде можност и со 19 и со 18 ученици да се отвори паралел. Ние тоа го истражуваме и ќе одиме со укажување или препорака. Не ни се потребни делби. Потребно ни е квалитетно почитување на законските одредби.